Dobar den, profesore Urošević. Dobar den. Професоре Урошевиќ, неизбежно е најнапред да ве прашам за ситуацијата во која се најде човештвото последнава година. Онаква како дистописките романи за кои што толку многу сте пишувале. Мир е, но не е мирно. Војна е, но не војуваме. Древните луѓе ги создале митовите токму поради вакви работи. Што значи една природна непогода од општочовечки размери за пишувањето? Како влијае пандемијата врз писателската работа и, конечно, сте доживеале ли предходно овакво нешто? Знаете дека низ историјата имало повеќе епидемии, пандемии, а една од најпознатите, она во 1348 година, епидемија на чума, која зафатила и Македонија. Цела Европа била опфатена од таа пандемија. Ја викале црна смрт. И како сега да минеме, како резултат на овој на оваа епидемија настана тоа едно славно дело, нели, Декамерон на Джовани Бокачо. Тој десетина години по епидемијата го има ова објавено Декамерон, збирка од 100 раскази, каде што во рамковната приказна се вели дека 10 млади благородници од Фиренце избегале од градот поради заразата, избегале на еден полски имот и таму, за да го поминат полесно времето, си раскажуваат помеѓу себе приказни. Секако имало епидемии на грип и порано. Некаде околу 1850 година еден француски лекар има напишано епидемии низ историјата, една сериозна научна книга. Тоа е една од првите книги од областа на епидемиологијата. И во тоа е една сериозна книга, нели, од медицина. Но тој имал така необична идеја да му понуди на славниот сликар и карикатурист Оноре Домие да му направи илустрации за книгата. И Домие направил десетина извонредни ликовни илустрации за тоа што го кажува докторот во книгата. И помеѓу нив има една гравира која се вика Грип во Париз, која навистина има една атмосфера, грипозна атмосфера во себе. Така што значи дека за минатите епидемии немаме само научни факти, туку и уметнички сведоштва. Без исклучок сте биле и сте останали извонредно мударен автор во македонската книжевност. Во вашите дела ги нема умилените национални теми како робствата, крвавата борба, тешкиот живот на македонскиот народ и слични клишеа. Велам клишеа повеќе од гледна точка на учебниците по литература, отколку на самата литература. Затоа пак напати посегнувате по фолклорните митови како универзални човекови искуства. Зошто мислите дека фолклорните митови или мотиви се поважни да се раскажат од националните теми? Па знаете, одамна е позната вистината дека големите теми не гарантираат и големи уметнички дела. Да, инаку што се однесува за до митот, нели, со поголемо задоволство му пристапувам нему во романот Невестата на змејот. Да. Кој е еден омаж на раскажувачката вештина на Марко Цепенков. И митот мене повеќе ми одговара, затоа поради неговата универзалност, поради неговата повеќе слојност на значења и поради неговата секогаш обновлива актуализација. Градот е лик, карактер во некои од вашите дела, повеќе од простор. Тие се, ако смеам да кажам, скопскоцентрични или градоцентрични. Нема да ве прашам зошто е тоа така, бидејќи вие сте жител на Скопје уште пред градот да се самоосознае.
Но дали вие градот се уште убав или пак не го препознавате повеќе? Ако е Скопје Хипнополис, градот од вашата поезија, дали тоа значи хипнотичен или може би хипнотизиран град? Секој град е еден жив организам кој се менува. И секое време, секоја епоха ги остава своите траги врз ткивото на градот. Секако за нас постарите Скопјани, земјотресот од 1963 година ја уништи сликата на едно Скопје, нели? Ја избриша, но се разбира оставајки ја само во нашето сеќавање. Потоа се појави на местото на некогашното Скопје еден нов град, кој повеќе не е она што Скопје беше, нели? Но тоа е сега еден поинаков град. Сега кога ќе излезам да шетам низ скопските улици, се обидувам да ги препознам некогашните репери од она предземјотресно Скопје, но и да ги препознам новите белези на градот. Нели, се разбира, избегнувам да ги гледам овие неуспешните споменици, кои се на ниво на семинарски работи на студенти од прва година ликовна академија, и за кои се надевам дека еден ден некој градоначалник ќе се осмели да ги извади отука и да ги однесе некаде на друго место. Исто така се надевам дека ова денешно современо Скопје ќе им биде на генерациите што доаѓаат исто толку поетично и толку полно со своји символи и значења како што мене ми беше некогаш она старо Скопје. Зошто е македонскиот јазик спорен за нашите суседи, кои од друга страна пак редовно ги преведуваат нашите писатели, особено современите? Еве, ние со целиот словенски свет, не само со бугарите, го делиме и Свети Климент, најголемиот просветител на македонското поднебје. Сепак, зошто е толку тешко и макутрпно да се најде заеднички јазик меѓу македонскиот и бугарскиот јазик? Македонскиот и бугарскиот спаѓаат во една подгрупа на јазици, на европските јазици. Нормално е, и поради географската близина, дека им тие помеѓу себе имаат значени сличности. Пред се на морфолошки план. Нели, да не ги... Добро, ајде да ги спомнам. Нели, отсутството на инфинитивот, отсутството на деклинацијата и присуството на членот. Тоа се работи кои не поврзуваат во известна смисла со бугарскиот јазик, кој во малку различна форма ги има истите овие одлики. Но лексички, македонскиот и бугарскиот се доста одалечени, затоа што тие минувале из различни историски околности. И, нели, помеѓу нив постои една, како да речам, една различна сличност. Без да наметнувам сентименталност, објективно земено, се помалку се чита, се поретко се користи кириличното писмо, библиотеките одамна изумираат, а квалитетот на образованието опаѓа. Каква е според вас иднината на македонскиот јазик и на македонската книжевност во олку комплексен контекст? Читањето само по себе е едно осаменичко задоволство, нели? Неказнив греф, како што се изрази еден писател, може би не одговара понекогаш на менталитетот на модерните времиња. Знаете, може би има
sudir nekoj so pomeđu navikata na čitanje i na vikite što go sleda živenje to na mladata generacija. Ima tu ka nešto što ne se sovpađa taka. No, što se odnesu, a ne li, do idninata na makedonskiot jazik. Ja mislim da makedonskiot jazik stoji vo idnina pred golemi iskušenje. Pred njego stojat barem dve izvonredno golemi opasnosti koji go demnat. Prvata je агресивната експанзија на англискиот јазик, тој би рекол нели глобален империјализам на англискиот јазик кој завладува со светот. Не сум пуританец во тој поглед, знам дека секој јазик кој се развива мора да прима известен број странски зборови. Но мислам дека ние примивме премногу. И тоа е веќе ова навистина еден сериозен проблем. Друга опасност. Се овие пак електронските средства за комуникација со кои ние се служиме во овој миг. Јас не се служам многу со овие нови средства, но понекогаш погледнувам, нели, за да бидам во тек. И можам да ви кажам дека она што го гледам на сите тие фейсбуци, мејлови и така натаму, дека тоа се расадници на неписменоста. Нели, повторувам, расадници на неписменоста. Ужасно е нивото на познавањето на македонскиот јазик кој го покажуваат корисниците на овие средства. Драг професоре и писателе, во што работите сега? Што пишувате? Што ви остана недоречено? Да, добро ова недоречено, да. Па се обидувам да го средам она што сум го напишал веќе. Се занимавам последните месеци со тоа што направив еден избор на мои белешки, објавени и необјавени, за поезијата. И тоа излезе една книга од 150 страници, каде што ги изнесувам во своите ставови за тоа што е поезија, каква е нејзината иднина, на што служи за поезија и така натаму. Дали? А исто така пишувам еден поголем роман кој ќе треба да биде некаква, ајде да речам на англиски, готик стори, нели? Готска приказна, со многу привидения, сеништа, кучни духови и така натаму, а кој за амбиент го има Скопје од крајот на 19. век. Тоа се за сега работи кои ете ова ме окупираат во ова време кога принудно или не остануваме можна долго пред компјутерот. Значи, пандемијата може да биде и поттикнувачка работа. А Да. многу ви благодарам и ви посакувам добро здравје и успех до крајот на целата оваа ситуација да го завршите делото.